насловна страна на денешниот дневник. Нема драстично зголемување на бројот на невработени во Охрид. ...48 излекувани од COVID-19, 28 новоинфицирани пациенти. На денот на планетата Земја, каква поука ќе извлече човештвото од пандемијата? Екоакција на нуркачите од Амфора. Друга веќе не издава дозволи за движење во полициски час. Нема драстично зголемување на бројот на невработени во Охрид. ...48 излекувани од COVID-19, 28 новоинфицирани пациенти. На денот на планетата Земја, каква поука ќе извлече човештвото од пандемијата? Екоакција на нуркачите од Амфора. Струга веќе не издава дозволи за движење во полициски час. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес во утринските и предпладневните часови преовладуваше нестабилно време со врнежи од дожд. Беа измерени максимални 10 степени Целзиусови. Во четврток, над поголем дел од Европа, времето стабилно со сончеви периоди и топ. Локално на југ на Апенинскиот и Балканскиот полуостров ќе биде нестабилно со врнежи од дожд. Утре на Балканскиот полуостров ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност и потопло. На југот полуостровот с големена облачност, локално и врнежи од дожд. Максималните дневни температури на Балканот од 14 до 20 степени Целзиусови. Во Македонија во четврток свежо утро со пат на утринските температури кои ќе бидат во интервал од минус 1 до плюс 7 степени. Во текот на денот умерено облачно со повремени сончеви периоди, ветровито и потопло. Во северозападните, западните и југозападните предели умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Максималните дневни температури во нашата држава во интервал од 10 до 18 степени Целзиусов. Во Охрид во четврток не очекува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ке биде ветровито и свежо со доумерен источен ветер. Минималната температура 6, а максималната 13. Во петок и сабота свежо утро, а во текот на денот сончево и потопло. Минималната 3, а дневната максимална 16, односно 19 степени. Во недела умерено облачно време со сончеви периоди и топло, со максимални 18 степени Целзиусови. Ако имате симптоми типични за коронавирусот, како што се сува кашлица, висока температура, треска или отежнато дишење, јавете се по телефон кај вашиот матичен лекар. Не одете во ординација, чувајте го вашето здравје и здравјето на другите. Матичниот ви поставува прашања преку електронска анкета, оценува дали и кога треба да се тестирате. Матичниот лекар преку мој термин ви го закажува тестирањето на некој од пунктовите. Без закажување не може да бидете тестирани. Во закажаниот термин одете директно на пунктот да бидете тестирани. Носете заштитна опрема и по можност не доаѓајте со јавен превоз. Потоа, согласно резултатот и вашата здравствена состојба, матичниот лекар ве води и упатува на следни чекори. Заштити се.
Ексклузивна колекција. Акција на германски ламинат Swiss Krono во Кармен Пау Центар. Ламинатот 12 мм 799 денари, од 8 мм 399 денари за метар квадратен. Уште и широк избор на ламинатен под со дебелина од 7, 8 и 12 мм по цени од 399, 499, 779 и 959 денари. Сите со вклучен профи флор од 3 мм и лајсни. Кармен, Пау Центар, улица Железничка, број 3. 046-258-285. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Нема драстично зголемување на бројот на невработени во Општина Охрид. Не се забележани отпуштања од работа од фирмите погодени со пандемијата. Споредбените податоци од оваа и минатата година покажуваат дека бројот на невработеност бележи тенденција на намалување, велат од Охридскиот центар за вработување. На пазарот на трудот во Охрид во месец март се евидентирани 2858 лица кои активно бараат работа. Во моментов на невработените лица евидентирани во Охридскиот центар за вработување не бележи поголеми промени, информира Маја Битковска-Ташковска, директор на Центарот за вработување. Нема масовни отпуштања од работа од фирмите погодени од пандемијата. Нема драстично зголемување на невработените, односно веќе се појавуваат вработеност кај лицата невработени во различни сектори. Споредбените податоци од ова и минатата година покажуваат дека бројот на невработеноста покажува тенденција на намалување, вели директорот на Охридскиот центар за вработување. Податоците во март 2020-та, споредени со март 2019-та година, покажуваат дека бројот е намален за 111 лица, вели Питковска-Ташковска. Не се забележани, се потрудија со различни механизми да ги задржат невработените, односно вработените лица во нивните фирми. Со мерките кои што ги понуди владата, најдоа некои решенија за да не се намали бројот на вработените лица во нивните фирми. Директорката на Центарот за вработување во Охрид споделува податоците од пред 3 години, кога во март 2017-та бројот на невработени лица бил 3938, а во март 2020-та истиот е намален за 1080 лица. Во текот на денешниот ден регистрирани се 48 излекувани пациенти. Од нив 6 пациенти од болничко лекување и 42 кои се лекуваа во домашни услови, информираат од Министерството за здравство на Република Македонија. Во градската општа болница 8 септември почина пациент од Скопје на 51 годишна возраст, примен во болницата на 9 април во тешка состојба и веднаш поставен на респираторна машина. Во изминатите 24 часа потврдени се 28 нови случаи на коронавирус, од кои 11 во Скопје, 2 во Куманово, 9 во Прилеп, 2 во Тетово, 3 во Велес и 1 позитивно лице на ковид граѓанин на Валандово. Со ова вкупната бројка на диагностицирани пациенти со COVID-19 во нашата земја сега изнесува 1259 лица. Во изминатото денонотје направени се 660 тестови. Досега во земјата се направени вкупно 13.000 тестирања, информираат од Министерството. Инаку владата донесе измени во однос на ограничувањата на движењето. Почнувајќи од утре, четврток, 23 април, се намалуваат рестрикциите на движењето. Секој работен ден, од понеделник до петок, ќе биде дозволено движење на граѓаните од 5 часот наутро до 19 часот. Забраната за движење во целата држава ќе почнува во 19
часот и ќе трае до 5 часот наутро наредниот ден. За лицата над 67 годишна возраст ќе биде дозволено движење секој работен ден од 5 часот наутро до 12 часот на пладне. Младите лица до 18 години ќе може да излегуваат од понеделник до петок од 13 до 19 часот. Се навалува ограничување на движење за време на викендите. Од сега забраната за движење за викенд ќе почнува во 15 часот во сабота, а ќе трае до понеделник 5 часот наутро. Во сабота за лицата над 67 годишна возраст ќе биде дозволено движење од 5 часот наутро до 11 часот наутро. Во сабота младите лица до 18 години ќе може да излегуваат од 12 до 15 часот. Струга веќе нема да издава дозволи за движење во полициски час. До крижниот штаб во време на полицискиот час деновиве пристигнале повеќе од 200 нови барања за движење. Поради сумни за злоупотреби, Централниот кризен штаб забрани обштинските штабови од денес, па веќе не смеат да издаваат дозволи. Општина Струга веќе нема да издава дозволи за движење во полициски час поради бројните барања и веќе издадени дозволи за достава на храна на локалните ресторани и маркети. Струга се оградува. По налог на Централниот штаб, Струшкиот штаб информира дека сите барања кои пристигнуваат ќе ги препраќаат до Министерството за внатрешни работи и Министерството за информатика. До Обштинскиот штаб деновиве пристигнали рекордни 200 барања за движење во текот на полицискиот час. Имаше голем број на барања, имаше после за времето на полицискиот час многу повици дека барат да се движат заради ова причина, заради таа причина, мислејќи дека ние сме во состојба на секој да им одговориме и да им даваме, а сепак ние не даваме такви дозволи. Полицијата ги даваше дозволите, ние само ги пренасочевме. Големиот број на барања од страна на Стружани е злоупотреба за движење во текот на забраната која е воведена за спречување на ширењето на коронавирусот. Најчест изговор им било туѓа нега и земјоделски потреби. Би рекол дека некој имаше стварно потреби и чим беше толкав бројот некој го злоупотреби. Но не можеш на никој да му речиш не или да, бошто ние не сме во состојба да ги контролираме сите. Сепак еден мал штаб сме што ги почитуваме на собите на Централниот штаб. Обштинските кризни штабови даваа дозволи за достава на храна и основни продукти. За разлика од Струга, каде се издадени 40 дозволи на маркети и ресторани, во Охрид се издадени 28. Од денес, обштинските штабови не смеат веќе да издаваат нови дозволи. Двајца охриѓани не го почитувале полицискиот час, а Скопјанец го нарушил јавниот ред и мир во центарот на Охрид. Во текот на изминатото денонокие, според статистичките податоци на Министерството за внатрешни работи на подрачјето на СВР Охрид, две лица од Охрид не ја почитувале забраната за движење за време на спроведување на мерките за ограничено движење и заштита на граѓаните од ширење на коронавирус. Тие се приведени и против нив ќе бидат поднесени кривични пријави. Во истиот период не се евидентирани кражби или сообраќајни незгоди, а регистрирано е едно нарушување на јавниот ред и мир, случено на 21 април околу 19 часот на улицата Димитар Влахов во Охрид. Приведен е 49 годишниот Ш.А. од Скопје и против него ќе бидат поднесени соодветни пријави. На подрачјето на СВР Охрид евидентирани се вкупно 283 лица во изолација. Во Охрид 138, Струга 13, Кичево 21 и Дебар 111. Од страна на полициски службеници извршени се 72 контроли кај лицата во изолација. Во Охрид 61 контрола, во Кичево 11. Моментално вкупниот број на лица во самоизолација изнесува 380 лица. Во Охрид 49, Струга 235, Кичево 28 и Дебар 68. Врз овие лица извршени се 297 контроли. Во Охрид 45, во Струга 181 контрола, Кичево 28 и Дебар 43. Полициските службеници извршија 88 контроли на угостителски објекти. Денот на планетата Земја се одбележува за прв пат кога природата е најчиста и најмирна, но човекот е тој кој се соочува со сериозна закана по колективното здравје и економијата. Во време на оваа пандемија со COVID-19 треба да се извлече поука дека главниот збор на земјината топка го има природата, а не човекот. Мора да се запре економскиот раст со неограничено користење на природните ресурси, порачуваат и охридските еколози.
Денот на планетата Земја се обележува во период на пандемија кога планетата се регенерира, кога е најмирна и најчиста, вели екологистот Ѓоко Зоровски. Намалено е загадувањето на воздухот и водата, бучавата во големите градови, на океаните, морињата, езерата, вели Зоровски. Може би ова пандемија се случи во најдобро време, бидејќи сега е сезоната на мрез на многу видови риби и во нашето езеро, кои што не се вознемируваат од страна на човекот. Сега е сезона на гнездење исто така на птиците и сега исто така сезоната на парење на диви животни. Значи, точно период кога најмалку треба да се вознемируваат овие видови на животни, кога човекот е се помалку присутен надвор и наше мислење дека сепак после оваа епидемија ќе се размисли подобро малку за конзумацијата на диви животни, и кај нас и во другите делови на светот. Човекот ќе извлече поука од целата ситуација пропорционално со времетраењето на пандемијата. Колку подолго ќе трае, толку и заклучоците ќе бидат подлабоки и посуштински, смета Зоровски. Мора да се запре економскиот раст со неограничено користење на природните ресурси, притоа уништувајќи го безмилосно екосистемот, напоменува екологистот. Друга страна, може би загрижува тоа што ако после сето ова, човекот сака да го надокнади оно што го изгубил и да започне забрзано да ги користи тие ресурси, побрзо да црпи нафта, да користи повеќе биомаса, сообраќајот да се зголеми, значи тогаш ништо не сме направили. Меѓутоа, доколку се извлечат добри поуки од оваа криза, ќе видиме дека природата го има главниот збор на земјината топка, а не човекот. Во моментов, во драстично опаѓање, глобалното загадување и емитирањето на штетните гасови во атмосферата од сообраќајот и индустријата. Само во Кина, за 25% е намалено емитирањето на јаглеродиоксид во споредба со истиот период од минатата година. Со екоакција и чистење на дното на езерото кај Градиште, нуркачите од центарот Амфора од Охрид го одбележаа денот на планетата Земја. Денес, 22 април, се одбележува 50 годишнината на денот на планетата Земја, Earth Day Network. Целта на овој настан е подигнување на свеста кај луѓето за чување на планетата Земја, заштита на животната средина и почиста околина. По тој повод, нуркачите од Нуркачкиот центар Амфора денес се приклучија кон оваа глобална иницијатива со чистење на дното на езерото кај Музеот на вода во Градиште. Исто така, Меѓународната нуркачка асоцијација која се вклучува во вакви иницијативи одбележува 50 годишен јубилеј од своето постоење. Честитки до двете организации за нивниот придонес во поттикнување на глобалната свест за животната средина, порачаа од Амфора. Денот на планетата Земја се одбележува за прв пат кога природата е најчиста и најмирна, но човекот е тој кој се соочува со сериозна закана по колективното здравје и економијата. Во време на оваа пандемија со COVID-19 треба да се извлече поука дека главниот збор на земјината топка го има природата, а не човекот. Мора да се запре економскиот раст со неограничено користење на природните ресурси, порачуваат охридските еколози. Во продолжение следуваат вестите од светот. Одобрено е клиничко тестирање на вакцина против COVID-19 во Германија, соопшти Федералниот институт за вакцини во таа земја, што значи дека 200 здрави луѓе на возраст од 18 до 55 години ќе добијат неколку варианти на вакцина, бидејќи научниците ја испитуваат ефикасноста на обезбедување имунитет против овој вирус. Европол пак во интерен документ издаде предупредување до полициските власти на земјите членки за нов криминален пазар на лажни, односно неупотребливи средства за заштита од коронавирус, пишува германски Шпигел. Според Европол, криминалците им нудат на државните установи и болници фалсификувани тестови за коронавирус и целосно небезбедни неупотребливи заштитни маски и дезинфекциони средства. Според весникот Шпигел, германските власти забележале раст на кривични дела поради вакви измами. Европол предупредува дека ќе дојде до обиди за измами и тогаш кога ќе биде пронајдена делотворна вакцина против коронавирусот.
Москва доби целосно нова болница за инфективни болести која ги прими првите пациенти, иако изградбата започна кон средина на март, болницата веќе ги прими првите пациенти. Во неа се наоѓаат првите 800 кревети, а отвореноот како Русија за 24 часа забележат 5600 нови случаи на заразени од коронавирус. Русија се подготвува за врвот на својата пандемија, а председателот Владимир Путин изјави дека најлошото допрва доаѓа. Болницата дневно може да направи повеќе од 10.000 тестови на коронавируса, вклучува и хостел кој може да прими 1.300 вработени. Шпанската полиција уапси еден од најбараните борци на исламска држава во јужниот град Алмерија, соопшти денес владата. Египтянец кој се борел во Сирија и Ирак се криел во стан со уште 20 други кои исто така биле уапсени и идентификувани од полицијата, се вели во соопштението на Министерството за внатрешни работи, кој сепак него открива идентитетот на најбараниот исламистички бегалец. Споменатиот египтянец се појавил на бројни грозоморни пропагандни фотографии на кои се прикажани исламистички злосторства. Полицијата настојува да пресретне што е можно поголем број од повеќе десетици луѓе кои отишле во Сирија и Ирак за да се присклучат во исламска држава, кои повторно би можеле да извршат напади на шпанско тло, како што направија во Барселона 2017 година. Во тој инцидент беа убиени 16 лица. Респираторот на физичарот и истражувач Стивен Хокинг е дониран на кралската Папворд болница во Кембридж, изјави неговата керка Луси Хокинг, додавајќи дека се надева дека ќе помогне во борбата против вирусот COVID-19. Познатиот физичар, кој страдаше од болест на моторните неврони, почина во 2018 година, а неговата керка вели дека по неговата смрт семејството ја вратило целата медицинска опрема што ја користел, а која припаѓа на Националната здравствена служба на Велика Британија, имало и неколку делови што ги купиле. Сега ги донираме на Националната здравствена служба во надеж дека ќе помогнат, изјави Луси Хокинг. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Пријатно.